Поминаа 20 години од битката за Рачиново, но горчината од случувањата е се уште присутна, раскажува лидерот на партијата Достоинство генерал Стојан Чангелов и самиот ранет во борбите. Болката од овој ден е уште поголема, бидејќи тројцата негови соборци, 24-годишните Атанас Јанев и Никола Пехчевски, како и 29-годишниот Александар Стојчев ги загубија животите на самото место бранејќи ја татковината. Совладувањето на она било прашање на време, се сеќа Вангелов, но меѓународната интервенција тоа го спречила. Непријатни емоции, многу стресен период. Пред точно 20 години, на овој ден, не се плашев само за мојот живот, се плашев за животите на сите луѓе со кои што командував овде. За жал, два припадника на тигрите загинаа токму на ова место. Припадниците на УЧК беа блокирани внатре во селото. Беше прекинат дотокот на електрична енергија, дотокот на вода, дотокот на оружје и муниција. Тие немаа каде да побегнат, беа блокирани од сите страни. Прашање на ден беше кога ќе ги совладаме. Од Берово почит на бранителите им одади министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски, каде што беше откриено и спомен бележијето во чест на четворицата бранители од градот, кои што ги загубија животите во конфликтот во 2001 година. Не постои поголема вредност, ниту поголема доблест со тоа да се става собствениот живот на браникот на татковината, ако и тоа длабоко вкаен во обстојувањето на една држава. Всушност, сето она што сме го имале и што го имаме, им го доложиме на сите наши херои. Битката за Рачиново траеше 4 дени и се смета за една од клучните во конфликтот во 2001-та. Заврши со примирје под притисок на меѓународната заедница, а брзо потоа почнаа преговорите во Охрид кои резултираа со рамковниот договор.